самите гробови и понатаму како одат истражувањата. Во 18-та година, во 30-та, до 34-та и потоа. Сега ќе се запознаеме со... Веруваме дека ќе имаме можности ние да откриеме уште некоја. Таму е општност. И понеже в него се събирало вино, разбира се, та така ги е събирал символите. На златни апликации, накит, шлемови имаме, бидејќи тоа се и војници. За садови, чаши, злато и златни апликации, тие се Един от най-представителните шлемове. Златни. Да, тоа е откриена веќе од српските археолози. Да, да, се. Килиберот бил уште популарен. И ова се исто делови од гробот во Горна Порта, во Охрид, бронзени садови, сребрени чаши, игли, пехари, се го заокружуваме оваа приказна низ минатото на Требиниште. Јас предлагам.